За вашето утрешно мени, како предјадење, ви предлагаме да подготвите мусака со моркови. Главиците кроми ситно ги сечкаме. Морковите ги сечкаме на тенки кругови. Макдоносот ситно го сечкаме. Во тенџере на оган со завриена вода ги ставаме коцките за супа и круговите моркови да се варат. Во тава за пржење на оган го ставаме маргаринот да се загрее. На него го пржиме и сечканиот кроми. Откако кромидот ќе омекне во тавата, го додаваме меленото месо. Откако месото ќе се запржи, го додаваме макдонос. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Додаваме мешан зачин. Промешуваме. Тенџерето со обарените моркови го тргаме од оган. Со лажица решетка ги вадиме морковите од тенџерето и додаваме во тавата за пржење. Ја тргаме тавата од оган. Со држината од тавата ја претураме во огноотпорен сад. Во садот со црпалка ја налеваме течноста од тенџерето. Садот го ставаме во ретна. Печеме 40 минути на температура од 200 степени. Јајцата ги кршиме во длабок сад. Ги посолуваме. Потоа ги матиме со жица за матење. Со изматените јајца ја преливаме мусаката. Го враќаме садот во ретна. Печеме уште 10 минути на истата температура. Од мусаката со моркови ставаме на чинија за сервирање. Украсуваме со топки кисела павлака, полукругови домат и гранчења француски макдонос. За подготовка на ова предјадење, нам ни беа потребни 80 минути.